Пензионерите не ја исклучуваат можноста од нови протести. Министерството за труд бара решенија. Делот експертите уверуваат, пари има, а потребна е политичка волја за да се зголемат пензиите. Поранешната директорка на Фондот за пензиско осигурување Билјана Јовановска ги поддржува барањата на пензионерите, уверена дека во буџетот може да се најдат средства за линеарно зголемување, барам за 2 до 2.500 денари. Јас сметам дека во овие услови и на толка физнос на потрошувачка кошничка треба минималната пензија да биде 20.000 денари и да се стартува со 20.000 денари и да иде нагоре 20, 21, 23, 500, 27 или ред други работи. Значи, различни се моментите на основна пензија, остварување на право на основна пензија врз основа на стаж и уплатени придонеси и потоа она зголемување по 1.500 денари. Значи, наместо пресметката да биде 12.000 денари за основната пензија, нека биде 20. Оне што зимал 15, нормално, нагоре, линеарно, ќе се покачат сите. Меѓутоа, луѓето се во право. Значи, не може пензионерите со 12.000 денари да ги покријат основните месечни трошоци. Министерството за труд и социјала тврди дека во континуитет се бара решение за минимална пензија. Насредбата со Сојузот на пензионери и Фондот на пензиско-инвалидско осигурување е донесена одлука да се формира работна група. Работната група треба да проложи решенија кои ќе бидат одржливи во однос на утврдување на износот на минималната пензија, но и за други видови на пакет мерки за помош и поддршка на пензионерите. Работната група треба да работи на решенија кои ќе бидат одржливи, кои не ја нарушуваат стабилноста на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување и кои пред се ги почитуваат потребите на пензионерите. Ова следува откако највозрасните излегоа на протест, прво во сите општини низ државата, а вчера и обединети во Скопје. Пензионерите револтирани од зголемувањето на платите на функционерите и скокот на цените на храната, побараа покачување на сите пензии за 3.500 денари. Од Министерството за труд добија ветување дека ќе се бара системско решение. Дури една третина од вкупно 330.000 пензионери земаат пензии пониски од 13.000 денари.